Донација од Светска здравствена организација како помош за лицата од поплавените подрачја. Доделени се течни сапуни на училиштата во поплавените подрачја. Освен тоа, доделени се и течни дезинфекциони средства за суво миење на раце. Исто така, наменети за училиштата во овие подрачја, како и дезинфекциони средства за чистење на подовите и површините. На вработените во училиштата им се дадени совети за одржување на хигиената на високо ниво. Центарот за јавно здравје Кочани додели и флаери кои имаат едукативен карактер за заштита на граѓаните од заразни заболувања при случај на загадена вода и поплави, како и совети за чистење на куќите, за подготовка на храната. Од Центарот за јавно здравје апелираат дека треба да се почитуваат препораките од Министерството за здравство за пиење и користење исправна вода, да не се користи храна која била во допир со водата од поплавите. Во однос на глодарите и инсектите, не смеат граѓаните сами да отстрануваат умрени животни и во случај на поплави да се носат гумени чизми, водоотпорни ракавици и маска за лице ако се влегува во вода која се излила од поплавата.